Критики од опозицијата, но со мнозинство гласови на пратениците на трите владеачки партии, Бундестагот ја изгласа резолуцијата со која се дава поддршка на македонскиот идентитет, јазик и култура. Погрешни се тврдењата дека уставните измени ќе го загрозат идентитетот. Ова е пораката која одговорницата ја испрати државната министерка во германското МНР Ана Лирман за време на представувањето на предлогот пред пратениците. Најави дека наскоро заедно со нејзините колеги од Франција и Полска доаѓаат во Скопје во обид да се охрабрат уставните измени. Кметнувањето дополнителни заедници во уставот, напротив, само ќе го зајакне мултиетничкиот карактер на државата која е пример за целиот регион. Граѓаните ја губат вербата во ЕУ перспективата. Мора да ја вратиме до вербата во ЕУ и да ги искористиме сите можности за да ги охрабриме нашите партнери во Северна Македонија. Против резолуцијата гласаа сите опозициски партии, вклучително и конзервативната ЦДУ-ЦСУ на поранешната канцеларка Ангела Меркел. За опозиционерите ова е резолуција само за една земја и тоа во лош тајминг. Тоа е една корумпирана и нестабилна држава. Просечната социјална помош во таа земја е 50 евра месечно. Замислете таа земја да влезе во Европската унија и на 2 милиони луѓе да им дадеме пристап до нашиот социјален систем. На жестоките критики на опозиционерите одговорија владеачките партии, велат секоја земја кандидат за членство во ЕУ секогаш се вреднувала поединечно, а не во група. За македонските власти, резолуцијата на германскиот парламент е потврда за македонскиот идентитет, со најава дека и други земји членки ќе го следат овој пример.